амбициите околу земањето на групата четвртфинална, јас уште во првото интервју кое ќе го имав како председател на ракометниот клуб ветив дека првенствено ние имаме две. Значи цели за оваа полусезона. Првата цел е оваа полусезона да немаме ниту еден пораз и на тој начин значи влез во Суперлига. И втората цел ми беше да ја земаме четвртфиналната група, значи ова што ве сега нели зборуваме и што го остваруваме со цел првенствено афирмација на ракометот. Второ, да покажеме дека засилувањата кои што ги имаме земено може равноправно да се носат со било која суперлигашка екипа. И трето, да ја видиме реално ситуацијата во која што се наоѓа екипата во играчки кадар. Значи, тие се целите заради која е земена групата, а околу шансата за победа или не, може повеќе да каже тренер. Земајќи во предвид дека македонскиот ракомет е на многу, многу големо ниво, може би струмичките и македонската јавност не е свесна за тоа, со самиот факт дека Металурки Вардар гледаме каде стигат во европскиот ракомет, мислам дека ќе биде многу тешко. Значи, Куманово е многу квалитетна екипа и не само што е квалитетна, туку е во еден континуитет, играјки во Суперлига, додека за разлика ние сме месец до два заедно, иако на имињата на играчите може да се каже дека рамноправно може да се носиме, но сепак би оставил некоја резерва, но се надевам дека со добра атмосфера и со тоа што купот е во Струмица, со помош на струмичката публика, мислам дека и се надевам и сум сигурен дека ќе оствариме победа. А после толку време, значи струмичката јавност може пак да гледа суперлигашки ракомет, што се разликува од овој ракомет што го играме во нашата лига. И може да кажеме дека ни е драго што со помош на председателот и други спонзори пак Струмица се враќа на старите позиции. А ќе играме на утакмица со Куманово најверојатно во недела, каде што ракометот е на повисоко ниво во тој клуб. Тренер на Куманово е Пепи Манасков, на сите познат. Значи, им обеќаме на струмичката публика и на струмичката јавност една добра утакмица, а екипата е спремна. Значи, ние како тренери работевме и сакаме да покажеме едно повисоко ниво на ракомет и дека Струмица е спремна и чука на вратата на Суперлигата. Ја повикувам цела публика спортски да навива, а од наша страна обеќаме максимум залагање од сите играчи.